Струмица и Василево се најдобрите општини, додека општина Конче е најслабата по индексот на активна транспарентност во Југоисточниот плански регион. Ова се резултатите до кои дојде Центарот за граѓански комуникација од Скопје правејќи истражување колку општините објавуваат информации на сопствена иницијатива, без при тоа некој да им достави до нив барање за тие информации. Според нивната методологија, Струмица има индекс од 80,6%, додека Василево 3% помалку или 77,6. Овие две општини спаѓаат во категоријата институции со многу добра и добра активна транспарентност, додека останатите општини од југоистокот спаѓаат во просечно слаба и многу слаба активна транспарентност. Според истражувањето, третата позиција им припаѓа на општина Богданци и општина Гевгелија со 58,2% на активна транспарентност. На петата позиција се наоѓа Радовиш со 56,7, по што следуваат Босилово и Ново Село со 43,3%, а последните три позиции им припаѓаат на општините Валандово, Дојран и Конче. Општините според истражувањето на Центарот за граѓански комуникации, најголеми оценки добиле за објавување на тековните информации, потоа заради пристапот до информации од јавен карактер, а најискржливи се за издавање на информации кои произлегуваат од областа на буџетската и фискалната транспарентност во поглед на трошењето на народните пари. Во овој дел активната транспарентност на општините е само 18%. Центарот за граѓански комуникации направи истражување за активната транспарентност кај сите општини во Република Македонија, но и министерствата. Генерален заклучок е дека општините се многу подобри кога издаваат информација на своја рака, без да им биде побарано било каква информација.